Дали првиот овогодишен снег ќе биде само краткотрајно забелување, како потсетување на годините кога овој спортско-рекреативен центар изобилуваше со дебела снежна покривка и делуваше како атрактивна зимско-туристичка дестинација, или најава дека до крајот на зимата ќе паднат нови снегови, ќе покаже времето. Сепак, снегот ги охрабри туристичките работници и намами одреден број родители и дечиња да излезат во планината и да му се израдуваат на снегот и игрите што ги нуди. Снегот ги алармираше и одговорните за одржување на патишта во планинските реони, а ги потсети службите уште еднаш да ги проверат своите залихи и да исконтролираат механизацијата, дали и колку е подготвена доколку се јави потреба од интервенции. Моментално на Пониква е сончево, а снег има од вчерашниот ден околу 5-6 сантиметри, но патиштата се проводни. Во моментот располагаме со четири возила, опремени со плуг и со соларка. Сосем доволно за да ситуацијата ја држиме под контрола во текот на целата зимска служба. Патиштата се посолени, така да нема страв од појава на голомразица во раните утрински часови. Инаку, по вчерашните врнежи од дожд и снег и најавите на синоптичарите за врнежи и во текот на ноќта и денеска, оптимизмот дека ќе се формира подебела снежна покривка згасна, бидејќи врнежите изостанаа, но природата си има свои законитости, додуша малку пореметени со климатските промени, па останува да се чека што ќе донесат деновите до крајот на јануари и февруари.